Дека сме само јас и ти, мое замислено пријателче, во овој студен дом. Знаеш, татко ми е веќе 2 години во затвор. А пак мајка ми, на нејзе се поважни парите, отколку единиот син. Ја зема сестра ми и замина. Ме остави сам во оваа дупка. И кажи ми што да правам јас сега? Што? Мо? Да. Знам! Со парите од банката ќе го извадам татко ми. А тој ќе ја врати сестра ми назад. Со мајка ми заедно. Пак ќе бидеме семејство. Пак и никој нема може да не раздели. Барем се надевам. Бидејќи, знаеш како е, рекле. Надежта последна умира.